Со свечена академија синок е во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци, Средното општинско училиште Киро Спанџов Брко го одбележа патрониот празник, а воедно одбележа и 100 години постоење на училиштето. За активностите и постигнатите резултати говореше директорот Драги Ташев. Моментално 456 ученици ја чувствуваат возбудата и гордоста што своето образование го стекнуваат во ово училиште и се подготвуваат да станат итни електро- и машински техничари, инженери, програмери и добри работници. Вработените во СОУ Киро Спанџов Брко во изминатите години беа целосно посветени на реализацијата на неколку проекти. Воведено едносменското работење, за наставниците реализирани се голем број науки, реконструирани се 7 простори, уреден е дворна површина од 550 метри квадратни, а за подобрување на наставата набавени се училишни материјали и опрема во вредност од 600.000. Во тека е еколошки проект за оградување, засадување и озеленување на дворот на училиштето. Реконструирани се и целосно опремени за вежби 2 кабинети донација од компанијата Drexler Meyer. Набавени канцеларски мебели, компјутери и од донација од Drexler Meyer. Реализацијата на овие проекти е благодарение на соработката со градоначалникот и Советот на Обштината, како и поддршката од господинот Лукас Мерингер од компанијата Drexler Meyer, со единствена цел да се подигне квалитетот на наставата и подобрат условите за работа на наставниците и учениците, и во овој контекст да го искажам и моето задоволство од соработката со компаниите во кои околу 200 ученици реализираат практична обука во истите. Од минатата година Министерството за образование и наука ги започна реформите во стручното образование и заедно со делегацијата на германското стопанство АХК го започна проектот дуално стручно образование, во кој нашето училиште е прво училиште кое се вклучи во овој проект. Во тек е и проектот модуларно стручно образование. Според овие концепти, учењето преку работа би требало да се реализира во повеќе компанији од кои бараме поддршка во реализацијата на обуките за нас за пракса. Таква поддршка до сега имаме од компаниите Drexler Meyer, IGM Trade, Мепсо, Евана и други помали компании. Се надевам дека се повеќе компании сваќаат дека треба да го поддржат стручното образование, затоа што идните нивни вработени се кај нас меѓу учениците. Истовремено би сакал да изразам и благодарност за донациите кои ни ги овозможија и некои други компании, како Комуналец, Кожовчанка и училиштето Курт Николино Чвецка. Активностите и постигањата на учениците и наставниците се дел од воспитно-образовниот процес, кој е многу важен за нас. Изминатата година, наши ученици беа вклучени во разни форми на проектни активности и надпревари, од добротворен или обществено одговорен карактер. Посебно не радува постигнатиот успех на државните надпревари на емуците за освоени први и втори места во електротехничката и машинската струка. Потребата од квалитетно средно стручно образование се повеќе се согледува и промовира во државата и затоа во наредниот период ни престојат активности за довршување на започнатите проекти, за подобрување на инфраструктурата на училиштето, условите за учење на учениците, воведувањето на современи методи и средства за настава и поврзување со поголем број на компании. На свечената академија свој обраќање имаше и градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Раскажувајќи историјата, ќе си земам за право да кажам, моето училиште се враќам во едно време за во кое за начерството имало огромно значење за општеството и екзистенцијата на луѓето кои живееле во тоа време. Впрочем, и најуспешните економисти, најсамилните луѓе, значи кои уживали и пишувале авторитети, биле токму од тој карактер. Велам моето училиште затоа што пред 19 години и јас се имав честа да бидам моторан токму во Киро Спанџов Брко. Од тогаш па се до денес, промените кои го случуваат на училиштето само ги опредвижуваат кон една поголема заинтересираност од идните средношколци и да одлучат за своето образование да го продолжат токму во ова средно-основно училиште. Во изминати 200 години, сегашното средно училиште Киро Спанџов Брко поминува за повеќе етапи. За денес имаме едно училиште, од кое за среќа излегуваат кадри, од чие значење имаме
се повеќе потреба и неминовна примена на стручността. Денес сум во ситуација кога можам да помогнам во развојот на самото училиште како градоначалник, заедно со службите и Советот на Општина Каваѓаци. Се стремиме тоа да создадеме подобри услови кои ќе бидат пример за средно училиште од овој карактер. Се стремиме кон тоа учениците од нашата општина, но и учениците од другите општини кои се одлучуваат да се образоваат во Каваѓаци токму во овој училиште, да имаат услови кои ќе им поратки, а ќе им бидат необходни во нивниот развој и желба да се трудат за да научат со повеќе. Инвестирањето и вложувањето во средните училишта ќе продолжиме да го практикуваме во иднина. Ние се трудиме да ги следиме светските стандарди, сум убеден дека во тоа имаме добри професори и способни кои што и лично ги познавам. Посакувам средното училиште Кирил Панджа Брко да прерасте во уште по-успешно училиште со голем број ученици, со успешни кадри и со луѓе кои што ќе придонесуваат во економијата и општеството. Не можеме да не кажам дека еве 2 години сум градоначалник и ова е вака прв говор каде што се обраќам пред моите наставници, почитувани господин директор Драгиташев, и да не можам да скрием моите емоции и чувства дека еве сепак тоа значи е од големо значење и голем размер и самото почит према наставниците до ден денеска ми е во душа и во тело, така да им благодарам пред се за поминатите средни тинејџерски денови убави. Вам ученици ви посакувам да имате успешни денови во овој училиште. Нормално на семејството Спанџови благодариме за нивото досегашно користење на самиот патрон кој што ги имаме и неговата заслуга во општеството. И сакам, како градоначалник, да ги посакам на сите ученици да имаат поголеми желби, поголеми амбиции за тоа што животот никогаш нема граници. Благодарници за успешна соработка училиштето додели на градоначалникот Јанчев, компаниите Drexler Maier и GM Trade, Кожувчанка, Комуналец и на делегацијата на германското стопанство во Македонија. На одржаниот турнир во мал фудбал помеѓу вработените во трите средни училишта, трето место освои екипата на гимназијата Добри Даскалов, второ место екипата на средното општинско земеделско шумарско училиште Ѓорче Петров, а првопласирана екипата на средното општинско училиште Киро Спанџов Брко. Синоќа беа доделени и награди на учениците кои учествувале на распишаните конкурси по македонски јазик, англиски јазик и информатика. Првото место за темата «Младиот човек во денешницата и неговиот придонес» го освои Христијан Андоновски. Стефан Милков е првонаграден за неговиот труд по англиски јазик на тема «Како да го направиме светот подобро место за живеење», а за изработка на постер на тема «Енергетска ефикасност» прва награда освои Илија Нацев. Ученици од Средното општинско училиште Киро Спанџов Брко имаа брилијантен настап и во театарската представа која ја режираше актерот и професор во училиштето Видан Станоев.